Трагичен настан го разбуди утро во Гостивар, во голем пожар што се случи во стан на трети кат во зграда на улицата Кеј Вардар. Животот го загуби 7-годишно дете. Неговата 35 годишна мајка со повреди и во шок била пренесена во Гостиварската болница, од каде по пружената лекарска помош била пуштена. Пожарот избувнал околу 8 часот во една од просториите во станот, каде под кирија живееле две женски лица со неколку деца. Огнот се разбеснил и брзо се проширил и во другите соби. Противпожарната служба стигнала набрзо по повикот и интервенирала со 2 возила и 10 пожарникари. Пожарот се не јавија, приемот го примивме во 8:05 минути. Во лице место излеговме веднаш. Во 8:10, зашто се работи за близина овде на објектот со ние, на дежурната. Стигнавме во 8:10 минути. Таму кога стигнавме, беше комплетно зафатен стан од пожар, со тешко прием на тоа, ради големиот пламен, што беа во ризик и сосема за малку фатени другите станови од прозорите надвор и од вративе. Стигнавме да го локализираме, за жал испадна и жртва, тоа е мало дете. Барајќи го на тоа големиот пожар што беше, големиот оган, стигнавме да најдеме и да го вајаме, само не беше во свест на живот. По констатација на медицинските надлежни, вика дека умра. Обвинителството откри првични сознанија од лекарскиот тим, според кои детето за време на пожарот било врзано со ланец на нозете. Според исказот на семејството, причина за врзувањето било што детето било агресивно. Од обвинителството најавија дека ќе ги преземат сите дејствија за утврдување на евентуална кривична одговорност. Останатите станари од зградата утрово испаничиле од огнената стихија и излегле од домовите, а пожарникарите успеале да спречат проширување на пожарот на околните станови. Пожарот е локализиран во 9:20. Стигнавме да и допреме, мислам да се не фатат другите површини на зградата, зашто беа многу ризики тие. Надлежните информираат дека е издадена обдукција на телото на починатото дете и се разговара со очевидците на настанот. По наредба на јавниот обвинител се врши прибирање на трагите од лице место, кои треба да помогнат за прецизно утврдување на причините за настанатиот пожар.